Господ се зацари, нека треперат народите, тој седи на херувими, нека се затресе земјата. Велик е Господ на Сион и возвишен е тој над сите народи. Нека го слават името Твое велико, зашто тоа е свето. Ти си силен цар, кој сака праведен суд, ти утврди правда, правда и праведност ти изврши во Јаков. Превознесувајте го Господ нашиот Бог, поклонувајте му се во подножјето на носете негови, зашто тоа е свето. Мојсей и Јарон беа меѓу свештениците негови, а Самуил меѓу оние кои го повикуваа името негово. Тие го повикуваа Господ и тој ги слушаше во облаков столб, тој им говореше, зашто тие ги пазеа неговите заповеди и наредби што им ги даваше. Господи Боже наш, ти ги слушаше, Боже, ти беше милостив спрема нив, но ги казнуваше сите нивни лоши постапки. Возвишувајте го Господ нашиот Бог и поклонувајте се на неговата света гора, зашто свет е Господ нашиот Бог.